Штипјанецот Петар Мијалков е професионален мотоциклиста, кој веќе две сезони се натпреварува во Европско-Балканскиот шампионат, а дополнително се натпреварува и во шампионатот на Македонија. Желбата на Мијалков за возење на мотор е од мали нозе, но поради финансии дури пред две години купува мотор и започна да ја реализира својата желба. Па желбата ми е многу од мали нози, али не сум имал финансии за да си остварам желбата. Пред две години успеав да купам мотор, да го спремам за стаза и да почнам да се натпреварувам професионално. Мијалков и пред да започне со професионалните трки возел мотор. Па да, имав 2016 година, имав купено мотор, така, улични возења, имав отидено еднаш, два пати на стаза и ете сега се бавам професионално со овој спорт. Штипјанецот се натпреварува во Европскиот Балкански шампионат, но и во шампионатот на Македонија, до 1000 кубици со мотор Кавасаки. Па, јас возам БМУ Европски Балкански шампионат, исто така и македонски шампионат, во категоријата F1000. До 1000 кубици, Кавасаки ZX-10R. Мијалков се подготвува за трката во Брно, Чешка, стаза која ќе биде доста тешка и долга, а конкуренцијата е голема. Искрено, во Брно моите очекувања се да дадам сѐ од себе, бидејќи таму ќе биде силна конкуренцијата, затоа што ќе настапат тркачи од цела Европа. Стазата е премногу долга и премногу тешка, али се надевам дека ќе дадам сѐ од себе и ќе го извадам најдоброто. Подготовките за трката во Брно течат во најдобар ред, вели Мијалков за телевизија М-нет, а до крајот од оваа сезона Мијалков го очекуваат уште 11 трки.